Сите школи ги направивме комплетно нови. Од грејење, ладење, кровови, изолација, спортски сали у секое село, спортска сала во секое училиште. Па 8 години, осум сали. Толку, не повеќе. Се направи многу работи и сега, кога сме веќе тука, ние направивме анализа што една година ја работиме заедно со Министерството, успеавме. Успеавме ниту еден, без разлика која категорија на наставник е, оделенски, предметен или било како, или да ги делим, па не дај Боже, на партиски или било како, не, на колектив. Да никој не остане без работа. Сите си останат на работа, како што плашеа СДС, и сега ќе останат наставниците без работа, па не знам како, не знам што. Сите остануваат на работа од оваа година, од септември. Преминуваат у едносменска уште две училишта, а тоа е Тоше Велков Пепто и преминува Димитар Анчев Кавадарци. Во едносменско. Остануваат уште Гоце Делчев. Гоце Делчев и Тоде Каџитефов. Тие ќе преминат во 27-ма, 28-ма. Добро, таму бројот на ученици е многу поголем и имаме веќе буџет од милион и пол евра за доградба на 14 училишта во двете школи. Не кажав, преминува и Возраци во едносменско работење со доградбата. И ќе бидеме општина со едносменско работење, со тоа што ќе имаме максимален квалитет на децата, наутро да си учат и ова све друго што градиме. Спортски објекти, рекреативни објекти, стази, базени, спа, да можат нашите деца да си го користат попладните часи.